Од понеделник верниците ќе постат во исчекување на Раѓањето Божје, еден од четирите големи пости во годината. И според типикот пропишан од Православната црква, овие пости се постат на следниот начин, значи понеделник, среда и петок е без масло, односно на вода, вторник и четврток е благословено на масло и на вино, додека сабота и недела е благословено и риба. Ова го налага црковниот канон, но за оние кои овој режим не можат да го издржат, дозволени се олеснувања. Конечно, начинот на јадење или нејадење за време на пости и не е најважниот дел од постот. Приоритет да не ни биде телесниот пост, односно воздржувањето од храна, туку повеќе засилен да ни биде духовниот пост, односно да размислуваме за Бога, да размислуваме за нашите гревови, да се каеме, секако да не ги изоставиме и добрите дела, да им помагаме на било кој начин на оние, нели, кои што им е потребна помош. Божиќните пости се вовед во еден од најголемите зимски празници во годината, посветени на раѓањето на Спасителот Исус Христос Божик. Период кој е исполнет со многу адети останати од дамнешни времиња и кои со генерации се пренесуваат во домовите на православните верници, а се со една цел: да се зацврсти верата во Бога, а преку неа да се зацврстат и засилат и семејните врски.